Кампањата Будење за Штип денеска повика на единство против мигрантите и стопирање на можноста за нивно населување во општината. Во општина Штип е предвидено да има околу 6000 мигранти. Ние сме овде тоа да го спречиме, да им кажеме не. Последиците од тоа ги знаете. Мислам, јавноста е запознаена, терористички напади, силувања, разбойништва низ цела Европа, Лондон, Париз, низ Германија. Така да ние сакаме да се заштитиме од ова, да делуваме превентивно. Според иницијаторот, последиците од мигрантското присуство во Штип би биле катастрофални за штипјани. Од последиците кои ќе ги претрпат граѓаните на општина Штип и на целата држава е тоа што парите наместо да се вложуваат во образование, во нови градинки и така натаму, сега ќе мора да ги пренасочиме кон градење на нови објекти, што не е во полза на граѓаните на Република Македонија. Кампањата дел од штипјани ја поддржаа и со свој подпис. Ќе се подпишам за тоа што нашата држава нема на нас да ли угоде, да ли даде пари, а други примат од страна и со се ги задоволуват. А ние македонците страдаме. Можам само да кажам дека не сме јака земја да можеме да го поднесеме тај терет. Види сега, така јас како што дозна дека треба да сме против во изградба на тие камповите што треба бегалците да дојдат. Сега колку е добро не знам, ама ја мислам дека би требало да не се градат. Намерата на Будење за Штип е граѓанските потписи да ги достави до Советот и градоначалникот и да побара распишување на референдум на кој граѓаните треба да се изјаснат дали се за или против изградба на станбени објекти за мигранти во Штип. Од друга страна, на активностите на кампањата Будење за Штип писмено реагираа од СДСМ. Нема да се градат станови за бегалци или било какви кампови ниту во Штип, ниту во било која друга општина во Македонија. Тоа не е точно. ВМРО ДПМН е лаже. Граѓаните да бидат спокојни. Македонија е декларирана како држава за транзит на бегалци. Предлог стратегијата за интеграција на бегалци и странци 2017-2027, со која што денес ВМРО ДПМН ги плаши граѓаните, е само продолжение на иста таква стратегија за периодот 2009-2015 година, донесена од тогашната влада, предводена токму од ВМРО ДПМН. Се работи за документ што служи како патоказ и нема обврзувачки акти кон било кое министерство или институција. Стои во писмената реакција на СДСМ.